Να Έβαινε κάπως τον κέρατε, κάπως τον δόλιοκτε, που άμιζε μάλλον που πόλαταν, νίκου είναι. Το άγιαλε κέρατε στο κάμερι, προβέρατε, νίκου είναι πομάκαρ. Ναι, μα νίκου είναι το άγιαλε πομάκαρ. Μη δέκου αυρό, βόδα να τρεβω τρούγα τα σώπα, γυβίτνα τα κυκλέρα, τα κυκλέρα από σώπα τα αυτό αυγό τα το ακάου, νίκου είναι το άγια σε τα πέρα. Είναι η κουαγιπτράκια μετά μου και είναι ασφεσά μου στο βλέγω αλευνά, τρεβω δώρο, η σκότσι δώρο μου, νί βλέγω αλευνή κάπου. Κόλκου τσιλένα βιστεβία? Κάτω. Κόλκου τσιλένα βιστεβία? Ναι, μέσα, δώρο και τρί κούκι. Τρί κούκι, ότι είναι τρί κούκι, νούτι ένω, ο τρί τα κούκια νούτι ένω, νί το άγια λεπτά. Ni to ai care să mă doi de reta ca sli mali mauți vega. Ni vega, de nici nu ni to ai așa. Va ia de ni za pie ni nešto mi donesu ani. Ne, ne, ne. Nu ne a fi se la voda donesi, a pem pasi. Ne beșe ki se la voda, pe ce na la voda. Za naša ta kuća nikui ni donese. A evi kako Gospod što su, kako što znaje Gospod i nije kako što je naše to pravimo, nije si go zborimo. Sjeti celo malo za to hrana zemale togaš, nije ne zemale, ništa. Od opštinama došle, ve je vidjela, ve posjetila ili ne? Od opštine. Ne, ali samo bo vratata vrekuale, snimali malci i begali od vratata. Ni vrekuale, ni natri. Ja mu vikam, dojdite, gledajte, vodata mi je natrivika. Моите деца нема кај да спијат, нема кај да правам, немам што да ги облечам децата. Цело река ми фаќаше водата цел. Работи некој машот кај вас? Не, не работи. Со што живеете? Со што живеме? Со едно социјално со 3000 живеам. Дали пем пази да купам за децата, дали за јадене, дали ништо да правам со тие пари. Не ми стигна за цело место. Те деца има. Едното ми е близна скочина. Е тоа, све от мен. Кај вас други ве? Мотконакана? Мотконакана? Исто ни е вака, како збори етрва, ми исто ние сме биле вака, ние сме... Мислим, дели не сме ние, ама уедна двор сме. Исто како ни фаќа вас поплава, ја ги имам двете деца и пазирани су, сакат су моите две. Деца ти мали, и големиот. Маж ми не работи, иди у депонија со шишина, таја плата не взима. Социјално не земате? Не земам ја социјално. Зошто? Пошто за трико дете, ама не ми е прифатили, не сам има, ја сам контрол и затоа. Маз ми работи со којно депонија, по шишината работи, со бира кој има некој пат, некој пат. Поедеме да питаме полицајци фаќа. А ние да не бидете вие, не ќе умрат нашите деца за нив. Ние секој ден еве денеска што се оди. Па нема ни работа ни ништо нема. Што е четврто да не фаќат полицајци? Што што само не сакат, а зошто не сакат? Јас не знам, не сакат да помагат. Што да ми направим? Имаат пем паси, имаат, он не пие, не му дам ја да го дојам, он пие млеко. А нема со што да го купиме млеко. Има трошак, има пем паси, па млеко, сега треба да идемо. На таа ми праќат, како се вика? Физикална. На физикална терапија. Ми праќат да видиме што ќе правиме, мушките пали ќе се оперира, пали мушките операција. Ке иде, мош пале ке се оперира, што да му направим? Овде кака нас не помагат, бев 100 пати да ми направим, социјално не сакат. Што да направим, да голема, тој на мало, тој не сака да направат. Живе нам, же душ пимеје. Што да правим? Вака живееме, со децата пием, немаме трошоци, немаме за јадене, за пиење. Дете, он бара да јаде, бара да пие, не знае дека нема. А не, ја идам да питам со него по цел дан. Кој ќе дава, кој ќе не дава, што да преме, мора вака да живееме. Ние немаме, ја социјално не зимам, никако социјално ние не зимам. За да зимам социјално, баре за нив, по-добро е.